Почитувани граѓани, уште не е помината првата година од мандатот на новата влада, веќе на граѓаните им стана јасно. Владата на ДПМНЕ, Знам и Влен се најлошата и најнефункционалната влада која што сме ја имале. Додека целиот систем буквално се распаѓа, тие ја трујат јавноста со внатре-коалициски расправи. Наместо да сработат нешто од програмата, медиумите се полни со нивните партиски несогласувања. Очигледно е дека покрај тоа што не се способни да ја водат државата, не се способни ниту да се договорат во владата како да си ги поделат тендерите, па затоа и се расправаат. Луѓето гледаат како власта се расправа самата со себе, додека државата тоне. Нема институција што функционира. Во здравството хаос, економијата тоне, реализација на проекти нула, платите стагнираат, а и тие постоечките не се исплаќаат. Во ваков целосен хаос државата никогаш не била. Немаме ни една мерка за помош, ниту проекти насочени кон граѓаните. А каде одат парите? За манго, папаја и шетање по белиот свет на владини делегации од по 60 луѓе. За приватни авиолетови, за сметки по луксузни хотели. А за граѓаните, ефтин пиар и коалициски расправи и ништо друго. Им порачуваме, грејс периодот одамна ви помина. Одамна граѓаните чекаат нешто конкретно да се сработи во нивни интерес. Фактот што единствено се занимавате сами со себе, јасно потврдува дека оваа влада е целосно неспособна. Тоа и се гледа јасно. Освен кој колку земал, каде се поделени и како се поделени функциите, како пропаднале тендерите за паркингот на Клинички и слично, друго немате ништо понудено. Ви благодарам.